Јас сум претставник на Социјалистичката партија во оваа пратеничка група и дека мојата партија не ме исклучи, во мојата партија се почитуваат демократските принципи и различното мислење помеѓу нас. Јас и понатаму во оваа коалиција со моите колеги од ВМРО-ДПМНЕ ќе ги претставувам интересите и заложбите на Социјалистичката партија и затоа токму тука се најдов, затоа што сметам дека ние задоцнивме со многу процеси консенсуално да ги разрешиме прашањата во текот на изминатиот период. Социјалистичката партија во повеќе наврати и писмено се обраќаше до големите политички партии да се зацртаат црвените линии каде што Република Македонија може да оди сите заедно. Меѓутоа, процесите како што се случија, гледате дека тоа не се случи. Јас со цел мој интегритет ќе се заложам и понатаму демократските вредности и принципи кои што и постулати на Социјалистичката партија да ги негувам во оваа пратеничка група, со цел мој интегритет, онака како што сметам дека е правилно и затоа благодарност до сите мои колеги кои што се одважија, успеа да се надминат во овие тешки моменти за нас, бидејќи етикетите навистина на нас ни придонесоа да бидеме и овие денови заедно со граѓаните, но мислиме дека одиме во правилна насока и мислиме дека и останатите наши колеги ќе се одважат да размислат дали ќе одиме Република Македонија да ја однесеме во правилен правец или ќе се заглибиме уште понатаму десетици, десетици години да останеме на маргините на Европската Унија или, како што се кажува тоа, на крајот на процесот, секогаш отфрлени, секогаш нешто што не би посакувале за ниту еден наш граѓанин, бидејќи тие тоа го заслужуваат. Нити еден друг морален принцип не е поважен од овие што ги имаме. Само времето ќе покаже колку сме биле или не сме биле во право. Ние сите стоиме зад оваа работа со цел наш интегритет пред се како луѓе и сите етикети кои што ни беа налепени, времето ќе покаже дали сме такви луѓе или онакви какви што не знаат во изминатиот период, чесни, вредни и почитувани. Се надеваме дека во идниот период сето ова ќе биде навистина заслужено и од страна на граѓаните да разбереме сите дека процесите се многу тешки и пред се ние тоа највеќе го чувствуваме на нашиот грб.